Шрумфовиве, Шрумфовиве, 29-ти влог од 37, од влогмас, да, така. Уште не сум станат од кревет, ради тоа, поради тоа и затоа што не е во моја надлежност. Не е во моја надлежност да станам од кревет, ама... Да починам уште малку, односно да си пододморам уште малку и идеме за... не е права, него е крива паланка. Со двата боана ќе се рока, ќе се пие, ќе се журка. И да, видеово, мислам дека ќе искочи... ќе гледам да искочи денес, само. Тешка работа дека... Шо е работа, зашо нема да искочи денес? Поред мене, зашто е дилемата дали ќе искочи денес или не? Два бона пеат таму од 7. Пеат до 8. 8:30-9. Додека се напри протокол, веќе 10 саат. Немам кога да го измонтирам и кога да го обијам. Јас би имал, ама неам материјал снимено. Треба да снимам овде, треба настапот таму да снимам. Така да, ќе гледате утре две видеа, значи. Тоест... Денес ќе гледате две видеа. Ако гледате две видеа, шо зборам, не знам ние шо зборам веќе. Да. Фактички ова го гледате прво, а после вечерва, вечерва. Леле ноктиве, види. А, сега ќе сечам нокти. Ќе гледате уште едно видео. Да. И Шрумфови, се приближуваме кон крајот на влогмасо. Многу ми е мило што истрајавме. Бимбери ќатворца, јоктурбашка, ѓомлезе. Јоктурбашка, ѓомлезе, ѓомлезе, ѓомлезе. Ајде да се облакам и да исечам ногти да се спремам. Пак немам бе вода, види бе, пак немам вода бе, што е ова бе, што е ова бе. Ке кажете дека у некоја планина живеам, а ја у хиподром живеам бе, у хиподром сум. Секоја недела нема вода, секоја недела, загарантирано. Па не знам што прават до сега да минула цела водоинсталација ќе смена. Писто мате. Да почекам да дое вода, тоа што ќе се спрема. Да. Лайк, шер, субскрајб за да дое вода. Е, писто мате, чао. Леле, многу се нервирам. Еј, видете, гле. Пакетче. Од иноватива, види, узенце, музенце, вакви за чајче, за коктелче, за било шо. Фала иноватива. Види се, со Добринче шо направила, односно мојта мајка. Ја со незе се договарав за влогмасов да накитиме јалка. Но, поради тоа што не е у моја надлежност, ја не се прибрав дома. И, она видела, не видела, како ќе китам, шо ќе китам, види. Гле. А друга телка, знаете до кај? Е до овде. И е... Евака. До овде. До овде. И до овде. И дека ја не сум бил дома, да накитиме заедно, она ја накитила овај. И некако новогодишната еуфорија. Да, веќе го гледаво на видеово и кажа ви на незе, не иде Добринче, дај да ја накитиме. После нова година, вака така, пишувајте доле у коментар и ги чита коментарите што ги пишувате. Пишувајте доле у коментар, после нова година да ја накитите големата елка и да снимите влог. Со незе, со мајка ми, да. Вака на прозор стојам, гол, мислам гол, докај што треба гол. И доле поминуваат луѓе, викаат, шо му е на овега, шо го има акнато в гла? Шо му има влезено в глата, шо прегнутости? Вече што не викале. Да видам вода, вода дали тоа, чекай. Еве шо дојде од водата, гле. Еве. Оп! Шо е? Е? А
Абе, требаше да почна да снимам за мотли, не моля! Се радвам. Айде, да идам да се бањам, драга! Да пукне! Да пукне! Айде, штрупави! Идемо утре обидаци, не ке видим! Не се бъдаме нека на мера на пилка, правим нещо за прави. Правим нещо. Юфо Ню! Дете на Владове до Ню Гагиев! Етапа на Георги Гагиев! И тара Зони Бенгов! Я съм Иван Кутус, я съм Юфо Ню! Хвала ви от сърце! Крила Паланка, добро вечер, дали се струпваме? Yeah, толкова много сте се собрали. Чекай. Правиме ли добра журка? Не ме слушай! Само за едно на... Да ме чуя! Само за едно на... Ей! Браво, лига мой, браво. Сакаш ти моя, има, можеш ли и ти на мете, има, ей, то ме не е рила. Мислиш ли кога е изгледа гола кожа, кога упозна нова е, следи доза нова, кога за нова не ти дам да си идеш дома. Чекай, не знам дали го имам одјавено влогскиот со това бански, шо бевмо крива паланка, сакам да ви кажам дека газење беше. Опа, чекай, ей, леле. Види? Ете го, ќе го видите само, е. Не се гледа се ништо. А, да го одјавам вабонски влогски од крива паланка. Сгазивме, многу јако беше да седнам да монтирам. Ел пичко мате, лайк, шер, сабскрајб, ве сака гарганачо.